Интерпелацијата на собранискиот спикер Африм Гаши утре ќе ги причека народните избраници на првата пленарна седница во законодавниот дом по одморите. Власта и опозицијата ќе ги соочат аргументите за и против, откако и денеска лидерот на СДСМ Венко Филипче посочи дека Гаши треба да даде одговор на многу прашања и затоа од Бихачка смета дека мора да има одговорност и ќе гласаат за интерпелација на Гаши. Мојот личен став е дека интерпелацијата треба да се потроши. Поради тоа што премногу престапи се направија, во јавноста ние бевме тие кои што ја запознаа за тие работи, не само ние, институции излегоа кои што го констатираа прекршувањето на одредени правила на однесување на функционерите. Атмосферата околу интерпелацијата на Гаши веќе подолг период ги подгрева тензиите помеѓу власта и опозицијата, откако премиерот Мицковски пак денеска возврати дека таа е неиздржана и дека, како што рече, ова е само празен обид за дефокус на Левица и на СДСМ. Ова е незрело, би рекол глупаво однесување на коалицијата СДСМ, ДУИ и Левица и дека апсолутно нема никаков основ за интерпелација на спикерот Гаши и ние нема да ја поддржиме таквата иницијатива. Имаме голем број аргументи зошто тоа не треба да го направиме. Ниту Европскиот фронт нема да даде поддршка за интерпелацијата. Од Алијансата на села пак во својот допис наведуваат: ние никош не сме биле на иста линија со оние кои сакаат да ја укинат националната екзистенција на албанците. За жал, таквите денеска зборуваат на два јазици, а пасиевци и слични на нив, кај нас ќе најдат само противник, но никогаш сојузник. Од друга страна, пак Алијанса за албанците нема да ја претвори во морална норма неверството и предавството, бранејќи ги истите. Африм Гаши е персонификација на неверство и желба за власт, газејки врз се, дури врз вредникот на албанците и нивната иднина. Таквите како Гаши, Касами Меджити и додадената вредност на ова неверство таравари, пак кај нас ќе најдат на презир и игнорирање. Гаши пак денеска во својот кабинет го испи своето кафе со лидерите на Влен, Изет Меджити, Арбен Таравари, Билал Касами, Зекирија Ибрахим и Беким Кьоку. За средбата се огласи на својот Facebook профил, на кој напиша: разговаравме за политичката актуелност, ја повторивме нашата посветеност за исполнување на обврските кон граѓаните и потребата од континуитет на оваа надежна и плодна коалиција за албанците во Северна Македонија. Интерпелацијата за Гаши ја поднесе пратеничката група на Левица, ја засноваа на 7 точки во 10 страници, каде според нив собранискиот спикер работел нестручно, неуставно и неделовнички, но и, како што наведуваат, ја повредил секуларноста на државата бидејќи дозволил извршување на верски обреди на една од седниците на комисиите. Во забелешките е наведен и случајот со косовската претседателка Виоса Османи на скопскиот аеродром, за што Гаши исто така посочи дека реагирал со цел да се избегне инцидент, а останатите прашања повторно ги адресираше на МВР. Според Левица, Гаши како претседател на законодавниот дом направил и повреда на употребата на македонскиот јазик, затоа што заклетвата што ја даде како веќе избран претседател прво ја дал на албански, а не на македонски јазик. Во интерпелацијата е наведено дека спикерот го злоупотребил и законот за државни символи.